Она што денес ќе го слушнете и видите е нешто поразлично во однос на она што сте навикнати да го гледате на нашиот канал. Имено пред 2 недели Слаган се понуди да дојде и да сподели својата приказна за прерано починатиот брат кој работејќи на далековод во Чешка трагично го загуби својот живот и она што го спречува Слаган нормално да продолжи да го живее својот живот е недостаток на одговорност и недостаток на правда. Имено компанијата настојува да избегне одговорноста и случајот на Слаган е заглавен во судските лавиринти и тој веќе година и пол нема никаков одговор ни известување што се случува со самата постапка, доколку помине уште година и пол, делото ќе застари и Слаган ќе се најде во ситуација да мора да ја земе правдата во свој раце, како што и самиот кажува во видеото, нешто за кое што воопшто не го осудувам. Изгледајте го видеото, изгледајте го добро, споделете со колку што е можно поголем број на луѓе и на таков начин да пробаме да извршиме јавен притисок за неговиот случај, да му овозможиме да ја добие неговата правда, но што е уште побитно, да спречиме создавање на уште поголема неправда во иднина. Може да ми кажеш, пошто во тој момент, нели, се уште ништо се нема случено, како започна 13 март за тебе, значи 13 март 2024 година, како го почна денот? Денот го почнав и имав нешто работа до град, до Крива Паланка, излегов и како и секој ден со брат ми на кај 10 саат се слушавме на телефон. Ми звонеше. Или јас на него или тој на мене. Го барам, гледам го нема, нели 10 саат, го барам на телефон, не ми крева. Звонам упорно, не ми крева, нешто ми вели одвнатре, така нешто, како да се има случајно, како нешто. Не ми дава мир. Барам од колегите, не ми крева никој на телефон. Пишувам да ми се јави брат ми, нели, зошто не ми крева. Ми се јави еден од неговите колеги од негов телефон и вика ќе те бараме покасно, имаме нешто работа сега. Значи брат ти работи во Чешка во фирма за градежништво, така? За далеководи во наша фирма тука од Скопје. Да, и со подружница некоја во Чешка има отворена. Не, во Босна, Бања Лука. Аха. Ама тој е лоциран во Чешка, сакам да кажам. Да, во Чешка се случи несреќата. И потоа ми се јави еден другар, тука од кај мене, комшија, и ми вели кај си? Викам во Крива Паланка, имам нешто работа. Те молам, вика почекај, ќе дојдам, ќе си одиме дома заедно. Викам зошто? Имам кола, со кола сум. Не, те молам почекај, вика. Го чекам, не знам што е работата. Стигна, излезе од колата, оди на кај мене, главата вака на страна, очите пуни солзи и вика ќе дојдеш со мене. Зошто? Дојди со мене, вика те молам не вози, има некоја несреќа, се има случајно од Чешка, има повредени. Викам како е брат ми, бидејќи не ми се јави, нели, сигурно гледам дека нешто знае. Изгледа и он, вика. Викам како е, не знам, вика само дојдите молам. Не, ќе одам, викам со моите кола. Кога стигнав кај што живеам, ме чекаа сите другари, пријатели. Сите плашат. Викам како е брат ми, не знам, ми даваат број од директорот на фирмата. И му се јавувам. Само што најдов број, вика јас да те барам, ти ме претекна. Добро, кажи ми како е брат ми, викам што се има случајно, и он молчи. Кажи ми како е брат ми, што се има случајно. Само рече брат ти почина. Не знам, тој ден значи беше пекол. Го треснав телефонот од земја. Не знам ни како да реагирам, ни што. Добро. Тоа беше не знам. Значи, тоа е денот на несреќата, денот кога брат ти загинува е 13 март 2024 година. Еве сме година и пол скоро подоцна, ти се уште не си мирен. Значи, се уште си во потрага по правда, така да кажеме, и се уште си во потрага по финално расчистување во однос на тоа што се случи таму и дали некој треба да си превземе одговорност или не треба или што и да е. Значи, твојот предмет е заглавен моментално во коруптивниот систем во Македонија. Така. И пробуваш на секој начин да дојдеш до вистината, до правдата. Да дојдеш до правдата каква и да е. Значи ти не претпоставуваш дали е некој крив, дали некој не, мислам не. Имам докази, има кривица, кривична одговорност, има фирмата, имам докази, имам слики, имам сведоци, имам изјави од таму што се има случајно, имам документи од Чешка што се има случајно.
од обдукција, све знам што се има случено. Знам дека има кривична одговорност. Имам запознаено човек од безбедност и здравје при работа, што го има разгледано предметот. И тој човек ми има кажано дека оваа дигалка е товарна дигалка. Не е за луѓе. Ако е за луѓе, треба да биде хидраулична. Бидејќи е товарна, кога удрил столбот во неа, ако е била хидраулична, ќе попушти надоле хидрауликата, столбот ќе клизне покрај неа, нема да ја скине. Може ќе има повредени, ама нема да има жртви. Бидејќи е товарна дизалица, тоа е спротивно од законот за безбедност и здравје при работа, ова се има случено. Крута дигалка е ова. Да, може ли ми кажеш што точно уствари како изгледаше чинот на самата несреќа? Значи, кај се наоѓал брат и што уствари си има случено? Тој работи во таа фирма, таа се занимава со далеководи. Со електрична енергија, ама немат врска со струјата, они прават демонтажа и монтажа. Тогаш требало да распуштаат стар далековод. Кажемо да растурат. И сега тој што бил инженер им рекол, пример, од сабајлето, дека треба дигалката да се постави на едната страна, да ги дигне луѓето горе, да извадат една сајла, бидејќи една сајла имала влечна сила 7 тона. Имало 3 сали на едната страна, 3 сали на другата страна. Требало една сајла да отпуштат од десната страна, па да се премести дизалицата на левата страна, да вадат една сајла таму. Кога си заминал инженерот, тој што бил пословоѓа од Босна, рекол пусти njega, он не разуме ништо. Пусти njega, викал, ради како ја што ви кажем. Се дигнала дигалката горе и рекол сите 3 сајли од едната страна да ги растурат, да ги симнат едноставно. Друг што бил таму некој, не знам, шеф ли што, рекол дека може да се деси трагедија, дека може да повлече, тоа се 3 сајли по 7 тона, 21 тон од едната страна. Ако ги скинеш, може да се заврати, да пукне, да го повлече. Не, пусти ти, ради ја што кажем, тој пословоѓа што бил од Босна. Брат ми беше и така мирен едноставно, како да слуша едноставно, не сака да се расправа. Се дигне дизалицата горе, една сајла откачи, друга сајла откачи, третата кога ја откачиле, другата страна 21 тон створи влечна сила има, она повеќе створила притисок. Почне да го влече столбот, да се врти и доле пукне у корен до земја и повеќе од 100 тона удри у корпата во која се наоѓал брат ми и уште еден друг. Тој беше од Молдавија. Ја скине корпата и столбот на една страна, корпата на друга страна. Кај едниот тој што беше со брат ми имало знаци на живот, го однеле во болница со хеликоптер, а брат ми на лице место, кога дошла брзата помош, кажале дека нема знаци на живот, дека веќе починат. Добро, и значи кој е одговорот што тебе ти го даваат во однос на одговорноста, кој е одговорен за тоа што си има случено? Тоа е од Босна, како се викаше сме? Човекот небитно, мислам, имаш име и презиме на човек, така кој што наредил како се одвиваат активностите на тој ден. Но во овој момент тоа се води како несреќа едноставно, како ничија одговорност, како виша сила, како што? Никој ништо не ми дава. Имам запознаено повеќе медиуми, имам пуштено, значи, имейл до обвинителство и имам одено лично јас 2 пати до сега и преку адвокатите, и адвокатите имаат пуштено мејл, имаат одено до обвинителство. Секогаш само вика имај трпение. Ама година и пол никој ништо не покренува. Нити ми дошло некое писмо дома нешто. Дека нешто е покренато. Само ми викаат биди мирен и чекај. Да. Што е она што мислиш дека се случува, затоа што ми спомна дека целата таа несреќа постои опасност да истече рокот еве на некој начин, така да кажам. Значи после одредено време, после колку време се води како застарено дело? После 3 години. До сега има поминато колку? Година и пол. Значи, она што ти мислише дека се чекаат тие 3 години, едноставно да поминат 3 години и да нема одговорност за тоа. Да. Кај е одговорноста според тебе? Кој треба да одговара и на кој начин? Фирмата е многу моќна. Имаат луѓе секаде, имаат многу пари. Јака е. Имаат луѓе и мислам дека се заташкува едноставно да помине тие 3 години и тоа е тој. После да преземам правдата јас во моите раце и да ја барам правдата. Да, значи тоа беше главната причина, ти кажам право, зошто прифатив да дојдеш овдека, затоа што едноставно кога ми кажа дека
што не те обвинувам иначе, значи кога правдата не функционира, се што му останува на човек е да ја преземе правдата во своји раце. Така. И токму тоа ми го кажа дека доколку не излезе правда од целиот овој случај, ти едноставно немаш мир, не можеш да функционираш. На сабеле кога ќе станам прва мисла ми е тоа, станам да се спремам за на работа, ги гледам сликите со брат ми, гледам празната соба негова, ги гледам неговите алишта, гледам како да ти кажам, имам слики, имам во главата врежено, значи секаде го гледам. Во таа куќа живеевме заедно. На колку години почина брат ти? 27. А колку време работеше во таа фирма? 3 години и нешто, 4 мислам дека. Се случувале ли такви работи претходно, да кажем? Да. Се има случајно и претходно и после тоа се има случајно пак минатава година, па на прикрај 2024 се има случајно исто човек со струја млад. Тоа исто тоа за тоа. И исто и претходно тие што биле еве има луѓе што работат уште во фирмата, исто ми кажуваат, значи помине време, делото застари и тоа ти е. Тоа е праксата, као немало за ниту едно случаевите претходна разрешница некој да преземе одговорност. Ништо нема. Значи луѓе едноставно умираат, приказната си продолжува понатаму и никој не одговара. Фирмата си продолжува да си работи, имаат луѓе секаде. Не знам како, никој не бара правда, еве ја барам правдата, за брат ми ќе барам до крај. Додека сум жив едноставно, ама ќе трпам се додека не дојде оној ден да ми кажат пример едноставно и да знам до 3 години ако нешто не покрене, знам дека застарува. Ќе ме натера после да ја барам правдата со своите раце сам. Се надам дека нема да дојде тој момент, тоа е идејата на ова снимање и се надевам дека луѓето ќе можат да го препознаат тоа едноставно нели како што функционира барем правдата во нашата држава е под јавен притисок, значи ќе има потреба оваа приказна да не се остава да сгасне и да поминат тие 3 години, туку да се држи активна во очите на широката јавност и да преку овој пример, преку примерот на брат ти, затоа што мене ако ме прашаш, тоа што тебе ти се случува сега, моментално, многу лесно можело мене ми се случи. На секого, само викам не дај Боже. Значи, да, истата постапка ќе биде. Значи, буквално истата постапка. Јас не гледам како тоа би се завршило поинаку. Едноставно имаш моќна фирма која што нели ќе проба на секој можен начин да избегне одговорноста, ако нема овдека систем кој што може да се спротистави на тоа, очигледно нема. Дали тебе ти се случило, прашање на време кога мен или на некој друг ќе му се случи, а ќе се случи, ќе треба да проаѓаме низ истото после тоа. И сега природна реакција е на човек да ги сврти очите на туѓата несреќа. Тоа е природна реакција. Значи никој не сака да секој си има, да кажеме, доволно тежина и во својот живот за да превземе дел и од туѓата несреќа, но мислам дека конечно време секој од нас да почне да го превзема или малце да помага на другиот, за да кога ќе дојде неговата тежина, пак ќе речам, значи прашање на време. Тоа што тебе ти се случило многу лесно можело мене ми се случи. Да има кој после тоа мене да ми помогне. Кои се твоите претпоставки? Мислам, кои се доказите што ги имаш ти? Ми спомна дека имаш докази, ми спомна дека веќе имаш материјал собрано во однос на тоа кој треба, мислам, кој е одговорен? Како што реков, има одговорен човек од Босна, тој што е бил пословоѓа на работа, исто и фирмата, директорот од фирмата, затоа што на тој човек што му е дал доверба да води работа, да води луѓе, не му е прв пат. Кога веќе еднаш направил таква грешка, некој да погине поради него, требало да го тргне, а не и дале да му дозволи да работи. Со луѓе да рахува, пример, поради тој човек имат 3-4 луѓе погинани. Пред брат ми и сега е после брат ми уште еден. Минатава година, есента, така нешто беше, септември, октомври, не знам точно како беше, со струја. Се качиле да работат исто нешто да сменат некој изолатор или не знам што точно. Мислам дека у Чешка беше и тоа. Кажал дека ќе биде до 2 часот исклучена струјата. Се качиле да работат, у 11 некој будала ја пушти струјата, наредба, струја на место го спржи. И никој нема и за тоа не одговарат. Тој дечко мислам дека беше од Босна. И тој.
Неверојатно. Моќни се. Мислам, една работа е, ти викам, што се моќни, а друга работа е што луѓето се незаинтересирани. Јас, моje мислење е колку сака некој нека е моќен, таа моќ има граница. Да. Има до кај може да оди. Значи, се дури не почнат луѓето да размислуваат дека пак тоа што тебе се случува може многу лесно и прашање на време кога на некој друг ќе му се случи. Мора да се освестат. Значи, пак ти викам, твојот случај јас го гледам како пример кој што едноставно не сме. Ја гледаме дека трагедијата и смртта во Македонија почнаа да доаѓаат и да стигаат на многу различни начини и се почесто се случуваат баш од тој недостиг на правда и одговорност после тоа. Гледам и тука во Кочани што се случи. 60 луѓе од еднаш, никој ништо до сега 6 месеци поминаа, 7 месец, никој ништо не презема. Да. Тоа и во Кочани. Ик случаи има, не е само во Кочани, ик случаи. Во Кочани, во Велес, значи тоа не се несреќи. Мислам, тоа не се случајности. Да. Тоа се неодговорност. Тоа е неодговорност. Кога таа одговорност ќе едноставно ќе помине неказнато премногу пати, доаѓаат трагедии како што е оваа. Јас не знам како можеме на некој друг начин да придонесеме, освен тоа. Значи да одржуваме активно темата и да пробаме да направиме некој јавен притисок во твојот случај. Тоа е тоа, ама еве и претходно имам правено јавен притисок и до обвинителство и нема, еве у јавност имам и претходно со некои медиуми, никој ништо не презема. Никој ништо. Работата тапка у место, ти викам, чекам еве уште време, година и пол ќе помине, имам 2 деца дома, ќе ме натераат, значи децата да ми останат да растат без мене, ништо друго. Ама немам избор. Немам рад, немам мира. Кога ќе се разбудам со бајле, прва работа што ќе помислам, прва работа ми е тоа. Брат ми го нема. Пред да легнам, таа ми е мислата. На работа цел ден, таа ми е мислата. Брат ми погина у март, 13. У јуни на 11 ми се роди второто дете. Му го дадов името на брат ми. Не се радував. Еве дете ми се роди, значи не се радував кога ми се јави жена ми од болница дека нели се породила, дека живо, здраво, машко дете, како да ти кажам, тоа беше нешто нормално, како не знам како да опишам, за првото дете мерак ми беше и за ова не дека не ми е, ама не е исто она чувство и од тогаш кога ми се случи ова со брат ми, веќе се е нормално за мене, не се радувам на ништо. Живеам некој живот со ладно срце. Да, дали имаш побарано помош, можеби или некоја асистенција за таа состојба, пошто тоа е тешка состојба човек да биде заглавен во тоа. Мислам, штетата која што си ја правиш на самиот себе си и самиот знаеш дека веќе многу голема, кога човек живее во таа агонија, што викаш да не може да се израдува на ништо, па дури и дете му се роди. Да. Тоа е тешка состојба многу. Ништо немам побарано од никаде, ништо. Така терам. Бидејќи не сум лут, ненормален, па да одам на психијатар. Па да, ама човек кога собира, кога стиска, пошто тоа е она што го правиш ти сега. И пошто гледаш што се случува, свесен си, гледаш дека сведочиш пред твои очи се случува историја на прикривање на такви некои злосторства и гледаш дека шансата да се случи на тебе е многу голема. Значи тоа е како балон, се дува, така и кај мене сега. Собирам се, расте и еднаш кога еве ќе помине времето, кога веќе знам дека делото застарува после 3 години, кога веќе нема, знам, свесен сум дека нема да има некој исход и тогаш ќе пукне тој балон. Како е возможно да застари такво дело после? Мислам, јас не го знам законот. Таква е државата кај нас. Тоа е несреќата што таму си има случајно, мислам, како нашите закони се аплицираат на таа несреќа, не ми е јасно. Мислам, дали таму во Чешка, да кажеме, некој го отвори случајот, го разгледа, го види што се случи, значи да. Има ли некоја таму разрешница барем? Не знам, од Чешка исто имат пуштено адвокатите мои до Чешка, до обвинителство, немат одговор ништо.
добиено преку мејл. Не одговориле ништо од таму, бидејќи вика може трае уште истрагата, а за истрага има дошло и брза помош и полиција. 500 луѓе вика за 15 минути, другарите, колегите на брат ми рекоа. 500 луѓе се собраа вика за 15 минути. Стобот паднал на пруга железничка. Блокирал да не оди воз. Тоа е голема работа. И медиуми имам исто што имат објавено у Чешка од медиуми видео. Тоа го чувам пример што се има случајно. Цела Чешка јавно знае за оваа ситуација. Ама овде кај нас таква е државата, криминална. Од време е било така, пример. Не велам сега оваа година. Од време во таква држава живееме. Што и да се случи, кој е моќен гледа да како овие сега гледат да помине време, да застари делото и тоа е тоа. Да се извлечат како и до сега 4-5 пати што се имат извлечено и така гледат сега и со оваа работа. Па овој пат ќе направиме напор, значи тоа да не се протне туку така, посебно во случајот со брат, така да ова ќе биде еден, да кажеме, повик за освестување на луѓето што треба да видат. Ќе побараме колку што е можно повеќе луѓе да го споделат ова видео, да се направи еден јавен притисок за да се добие правда, значи тоа е она што ти го бараш. Да. Значи да се добие разрешница, да се добие правда, да престанеш да бидеш игнориран од страна на институции, на обвинителства, на судови и така натаму, за да можеш да си го продолжиш твојот живот и на луѓето околу тебе. Така да ќе повикаме да се сподели ова видео и ќе ја пратиме ситуацијата, значи ќе снимаме колку што треба, едноставно ќе одржиме фокусот, ќе се обидеме да го одржиме фокусот, се дори не се добие разрешница. Со цел да го превенираме она што викаш ти, да земеш правдата во твои раце, за кој што нешто за кое што јас апсолутно те разбирам, доколку мене би ми се случило нешто такво, јас би бил истиот. Значи да не се лажеме, тешко може човек да се помири со такво нешто, посебно со недостаток на правда. Така да фала ти за денеска, со тебе сме и ќе опратиме случајот, во контакт сме. Колку што ќе биде потребно, толку пати ќе снимаме, ќе објавуваме, ќе одржиме фокуса. Во февруари бев во обвинителство. Таму ми рекоа тогаш дека се прибираат докази. Во фаза на прибирање докази биле. Од февруари годинава, така? Да. Од февруари до сега немам отидено веќе. Вчера отидов 24 септември и пак побарав да ми кажат докаде што е, едноставно нема ништо од никаде некој одговор. И таа у книговодство ми вика у архива. Ми вика предметот кај нас тука е завршен. Има приберено веќе докази. Предметот е пуштен сега до основен суд 1. Таму се работи на него. Вика, веќе од тука, не знам што да ти кажам. Ми вика, еве ти хартија, листбел. Напиши изјава дека бараш до обвинителот. Ми кажа кој обвинител го има работено предметот, под кој број е заведен. Напиши пример за тој и тој предмет, јас сум тој и тој, барам да ми овозможите да влезам во постапката, да ми дадете нешто, некој објаснување до кај што е, што се има случено со тој предмет. Напишав, ми удри печат, слика си ја изјавата, вика, бидејќи не може кај нас, не може да ми ја копираат. Ја сликав со телефон, има печат од нив. Што ќе биде, како ќе биде, дали ќе ми одговори, оставив број на пошта, оставив мој мејл, дали ќе ми одговорат, нешто, до кај што е, стварно не знам. Види, се води кон тоа да застари тоа дело. Да, свесен сум. Мислам, реално си правиме муавет, значи се води кон тоа, затоа и го правиме ова снимање и затоа ќе ги направиме и наредните снимања ако се потребни. Нема да го оставиме случајот да помине така. Така да ти посакувам брза разрешница, ти посакувам да добиеш правдата која што ја бараш. И ти викам, тука сме за се што ќе ти треба во иднина. Во ред, фала ти. Се надевам дека и јас ќе ја најдам правдата, ама еве година и пол нема ништо. Не знам што да кажам. Немаме држава, само тоа можам да кажам. Немаме држава. Тоа се имаме тука, кај нас само држава немаме. Тоа е повеќе од јасно. Ама ајде да видиме.